Ноќе скаво штип се случи трагичен настан. Утринава во водите на река Брегалница во близина на бања Кежовица пронајдено е безживотно тело на жена. Увид на местото на настанот околу 7 часот утринава изврши полициска екипа, јавен обвинител и лекар-патолог. Се наоѓаме на мост на река Брегалница во близина на бања Кежовица. Во близина на овој мост рано утринава пронајдено е безживотното тело на една штипјанка. Во 7 часот веќе беше во тек увидот полицискиот увид за несрекниот случај, кој ќе даде повеќе детали и ќе расветли барем дел од оваа трагедија што утринава го задеси Штип. Првичните резултати од истрагата покажале дека се работи за штипјанка со иницијали АБ на возраст од 61 година, на чие тело не се пронајдени траги на насилство. Не е констатирана потреба ниту од обдукција и телото по завршувањето на истрагата е предадено на семејството. Деталите од истрагата треба да дадат одговор дали трагичната смрт на штипјанката е несреќен случај или самоубиство.